Со надпревар на македонската младинска репрезентација на 21 јули годинава ќе биде пуштена во употреба спортската сала, најави градоначалникот Максим Димитриевски. Надпреварот ќе биде во рамките на Европскиот младински олимписки фестивал, чиј домакин ќе бидат Куманово, Скопје и Осијак. Во спортската сала во Куманово ќе се одржат надпревари во 3 дисциплини. Настанот е во организација на Македонскиот олимписки комитет, поддржан од владата, но и од општина Куманово. Сите спортски надпревари ќе бидат бесплатни за посетителите. Јас сакам сосема за крај да ви информирам за уште еден настан кој што ќе се одржи во месец јули, а тоа е Европска младинска олимпијада, која што ќе се одржи од 20 до 26 јули оваа година во организација на Македонскиот олимписки комитет. Настанот ќе се одржи во Скопје и во Куманово. Олимпијадата ќе биде отворена во Скопје, зашто дополнително ќе информира и од Македонскиот олимписки комитет. Овој проект е финансиски поддржан од страна на Македонскиот олимписки комитет, на владата и на општина Куманово. Ние добивме како град признание, како град во кој што во континуитет се развива спортот, но исто така и се вложува во спортската инфраструктура и во рамки на овие активности. На 21 јули ќе биде пуштена во употреба и нашата Кумановска спортска сала со надпревар на македонската младинска репрезентација во кошарка. Куманово ќе биде домаќин во текот на овие 5 дена на 3 дисциплини. Тоа се најдобрите 8 европски екипи младински во кошарка ќе им бидеме домаќини, ќе се одиграат сите надпревари тука, а исто така ќе бидат и над 49 држави ќе бидат представувани во велосипедизмот, и тоа маунтбајк и роудбајкинг. Значи ќе имаме и кружни трки низ градот и дополнително нашата локација која што е од страна на меѓународни маунтбајк здруженија оценета како една од најквалитетните на Балканот. Тоа е на студена вода, ќе биде искористена во оваа прилика, а ние ќе уживаме во сите тие спортски настани, а конечно ќе имаат можност и граѓаните да ја видат спортската сала и низиното повторно пуштање во употреба, кое што ќе биде свечен чин за сите граѓани. Во просториите на општина Куманово се одржал работен состанок за изработка на прелиминарна физибилити студија за управување со поплави, објави општината. Според објавата, на работната средба присуствувале консултантот за изработка на студијата, тим лидерот на проектот, представници на општината, на Центарот за управување со кризи Скопје, АД Водостопанство Куманово, јавните предпријатија Водовод и Чистота и Селенило и представник на Дирекцијата за заштита и спасување. Проектот се реализира преку секторот за меѓународна соработка и евроинтеграција, стратешко планирање, креирање политики, следење и ЛЕР. Студијата ќе биде подготвена до крајот на февруари 2026 година, пишува во објавата. По реконструкцијата на одделот за детски болести ќе бидат обновени и одделот за неврологија, кујната и пералната во Кумановската болница. Надлежните во јавната здравствена установа се надеваат дека за реализацијата на предвидените проекти ќе бидат обезбедени средства и од ресорното министерство. Реконструкција на детското одделение е завршена, ќе ве повикаме некој ден до напуштени во употреба, свечена напуштени во употреба, благодарение на општествено одговорна компанија и здруженија. Се планира реконструкција на кујна и перална, нормално со помош од министерство, пошто ние немаме средства за толка голем зафат. Се планира реконструкција на неврологија. Во преговори сме со општината за реконструкција на целиот двор на болница, со преасфалтирање, со правење на пешачки патеки, со паркинг простор, со излез на улицата 11 ноември, за да го на тесното врво што го имаме како ургентен центар, за да можеме некој да го лансираме. Тоа е проект на претходниот менеджер,
го продолжуваме. Сега за 2026 планираме покрупни зафати, нормално со помош на Министерството. За 2025 е планирана набавка на опрема. Сите одделенија што ги имаме во болницата се доставиле своји потреби започна со 31.12.2024. Тоа е разгледано од стручен колегиум, разгледано на управен одбор и е направена програма за набавка на тие апарати. Постапките се во тек, едно по едно се набавува. Исто така имаме и, не кажам, доста донации од општествено одговорни фирми кои донираат определена опрема, така да сме благодарни за тоа. Благодарим. Благодарим. Градоначалникот Максим Димитриевски деновиве информираше до каде е реализацијата на трите проекти со средства од унгарскиот кредит. Се работи за 3 проекти. Едниот проект е комплетна изградба на цела инфраструктура во новата индустријска развојна зона Новина и Речици, кој што проект е во тек, фирма изведувач е Коп Инженеринг Куманово, и истата можете да направите увид на лице место во која фаза и како е согласно динамиката за работа. Од некаде над 200 милиони денари предвидени средства за изградба на атмосферска, фекална, водоводна мрежа, подземна инфраструктура, дополнително поставување на ивичњаци и изградба на неколку километри на пристапни улици е во тек и истиот е реализиран некаде околу 20%. Вториот проект, кој што исто така е во тек, се однесува на изградба на атмосферска канализација на улицата Бајрам Шабани, едно горливо прашање кое што со децении не е решено и дојде редот да го решаваме. Истата атмосферска канализација е поставена, изведбата е во завршна фаза и во следниот период ќе продолжиме со крпење на улицата и враќање во првобитна состојба како што била. Веќе во план е следната година општината да предвиди дополнителни средства за реконструкција на цела оваа улица со изградба и на нови тротоари во рамки на просторните можности и имотно-правните односи како што ни овозможуваат на лице место. И третиот проект од овие средства е проектот ширење на секундарната гасификациона линија, а тоа е гасификација на старата или приватната мини индустријска зона во населба Вера Которка и Доброшане, каде што по барање на голем број на стопански субјекти кои што работат таму бараат дистрибуција на газ и заедно во соработка со нашето јавно предпријатие по спроведена техничка документација, обезбедени средства од унгарскиот кредит, изберен изведувач, фирмата мислам дека се вика ЕХИ Експорт Импорт Петровец, која што е воведена во работа и треба да отпочне со градежните работи за ширење на гасоводната мрежа или од улица ВС Бато па се до некаде индустријската зона во село Доброшане. Секторот за внатрешни работи Куманово поднесе кривична пријава против 51 годишен кумановец и правно лице од Куманово поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело бесправно градење и против 60 годишна кумановка поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело несовесно работење во службата, соопшти Министерството за внатрешни работи. Според МВР, во 2023 година првопријавениот управител на пријавеното правно лице без соодветно одобрение изградил 2 градби од втора категорија, зашто трето пријавената како овластен градежен инспектор несовесно постапила и при извршен вонреден надзор погрешно ја констатирала фактичката состојба, составувајќи 2 записника со невистинити податоци дека првопријавениот изградил монтажна настрешница како времен објект.
Територијалната противпожарна единица Куманово во текот на вчерашниот ден интервенирала на опожарен смет на улицата Тоде Мендол, информираат од регионалниот центар за управување со кризи. Според билтенот на регионалниот центар, вчера и пожарникарите од единицата на Старо Нагоричане гаселе опожарена сува трева. Инаку од почетокот на годинава, територијалната противпожарна единица Старо Нагоричане евидентира помал број на пожари споредбено со истиот период лани, соопшти командирот на единицата Далибор Трајковски. Тој апелираше до жителите и до сопствениците на викенд куќите да не палат оган на отворено, а пак доколку забележат пожар, веднаш да пријават на 193 или на бројот 112 за итни случаи. Во текот на оваа година бележиме помал интензитет на пожари во однос на минатата година, што е добар показател. Да се надеваме дека и во периодот што предстои ќе нема зголемен обем на действувања и ќе нема пожари. Со сезоната што почнува сега со жнење на земјоделските култури, се ќе биде зголемена опасноста од пожари, посебно после жетвата, така да се надеваме и апелираме до жителите на општина Старо Нагоричане и до сите кои гравитираат во ова населено место, да не се пали оган на отворено место, доколку се забележи оган, да се пријави на 193 на 112 со цел навремено действување и интервенирање да не се прошири од поголеми размери, како што беше во минатата година, кога во периодот на месец јули и август имавме сериозен број на пожари на повеќе места на нашата територија. Еден пожар може да настане да се прошири на голема територија, да се потфатат и борова шума, не дај Боже, и останат и други дрвја. До сега во овој период имаме 45 интервенции на отворен простор, поголем дел се на отворен простор, тоа се ридови, некои ѓубришта запалено и така. Мислам дека на една или две куќи имаме интервенирано и тоа е. Лани колку беше со 230? Лани имавме 117 бројка во текот на целата година. Територијалната противпожарна единица располага со 2 противпожарни возила, тие што може да ги видите зад мене. Там и Мерцедес од 81 и 88. Апелираме до локалната самоуправа и до надлежните во државата, доколку се во можност да помогнат со обновување на возниот парк. Секако и во летниот период имаме потреба од пожарникари кои ќе ни помогнат во гаснењето на пожарите. Ние сме 9, секоја помош е добре дојдена од каде и да дојде. Фотокиноклубот Козја Куманово во соработка со Основното училиште Карпош и Сдруженијето Руралума 100 од Уминдол ќе одржи филмска ревија во рамките на настан предвиден како летно кино на отворено. Настанот ќе се одржи утре вечер со почеток во 20 часот на училишното игралиште во село Уминдол. Владата соопшти дека заради зголемување на енергетската ефикасност и искористувањето на обновливи извори на енергија, на 50 на училишта ширум Македонија ќе се постават фотоволтаични системи во текот на летниот период. Министерството за образование и наука склучи договор за неповратен грант од 1,1 милион евра со Банка за развој при Советот на Европа за инвестирање во обновливи извори за енергија. Со оваа инвестиција ќе се заштедат големи буџетски средства, а тие пари потоа ќе може да се реинвестираат во инфраструктурни проекти, учебници и дигитални помагала за учениците, соопштија од владата.